Мицкоски е уплашен и параноичен, постојано споменувајќи стравови и притисоци, рекоа денеска од Социјалдемократскиот сојуз, коментирајќи ја и зајавата на опозицијскиот лидер дека тој е под европски и американски притисок. Стравот, а слободно би рекла и паранојата која што ја искажува Мицковски во однос на некакви светски заговори, јасно покажува дека станува збор за еден антиевропски политичар. Имено тој ништо не се разликува, по ништо не се разликува од неговиот претходник Никола Груевски. Сосема е свесен дека реториката која што ја искажува во изминатите денови, а тоа значи реторика против Европската унија и против НАТО, ќе ја остави Македонија уште најмалку 11 години во изолација. Во контекст на европската иднина на Македонија, од социјалдемократите потсетија. Европската унија е нашиот главен трговски партнер со 77,5% од извозот на земјата и 51% од нејзиниот увоз. Дополнително, Европската унија е наш најголем финансиски поддржувач, донатор и кредитор во сите области. Таа ни помага во европеизирањето на македонскиот бизнис модел. Блокадата од страна на ДПМНЕ може да ја чини нашата земја 10 милијарди евра помалку фондови од Европската унија.